На светскиот ден од обележувањето на ромскиот јазик на маса ставено барање и надеж. До следната година да се отвори катедра на ромски јазик и книжевност во Скопје на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Пратеничката Лјати Вешиковска вели дека ромскиот јазичен идентитет треба да биде предмет на заштита од државите. Сметам дека отварањето на катедрата за ромски јазик во Свети Кирил и Методи и текако значење затоа што треба да се создаде кадри каде што според Уставот на Република Северна Македонија да се овозможи и децата роми да се образуваат на својот мајчин јазик. Пратеничката Велика Стојкова Серафимовска вели дека нашата држава е една од ретките кои се грижат за јазиците на сите народи кои живеат тука. Во 2017 година Република Македонија го впиша на листата на светски нематериални културни добра на човештвото и празникот на ромите Едерлези и со тоа ние сме единствена земја во светот и кој што има направено волку напори. Ова млада демократија во оваа држава, значи има сепак една традиција, едно наследство кое што сите ние треба да го чуваме, а тоа е почитување на секој, почитување на различностите и обезбедување еднакви можности за сите. Во 2015 година УНЕСКО за прв пат го прогласи 5 ноември како светски ден на ромскиот јазик, чин со кој се препознава важноста и еднаквоста на сите јазици. Во светот денеска ромскиот јазик го зборуваат најмалку 12 милиони говорници. Одбележувањето на светскиот ден на ромскиот јазик представува чин со кој се одбележува културата на ромите како богатство на целото човештво.